Градот повторно се обединува околу една хумана мисија, да ѝ подаде рака на Верица, мајка, сопруга и храбра жена, која веќе со месеци ја води најтешката битка во својот живот. Во тек е хуманитарна акција за собирање донации со цел да се обезбедат средства за нејзиното понатамошно лекување, рехабилитација и неопходната медицинска нега. На 24 мај, животот на Верица засекогаш се промени. Во трагичен несреќен случај таа се здоби со тешки изгореници од втор и трет степен на околу 50% од телото. Само два дена подоцна беше префрлена на лекување во Софија, Бугарија, каде и денес ја води најважната животна битка, битката за закрепнување. Од нејзиното семејство велат дека и покрај бројните операции, неизмерната болка и долгите денови исполнети со неизвесност, најтешкиот дел допрва претстои. Пред Верица се најмалку уште една година лекување, нови медицински интервенции, рехабилитација, специјално изработени компресивни облеки и постојна медицинска нега. Сето тоа носи огромни финансиски трошоци кои семејството тешко може да ги поднесе. Затоа тие упатуваат искрен апел до сите хумани луѓе. Секоја донација, без разлика на нејзиниот износ, е нова надеж, нова сила и чекор поблиску до закрепнувањето на Верица. Семејството упатува апел до хуманите граѓани да покажат дека хуманоста сѐ уште живее меѓу нас, да се обединат и да ѝ помогнат на Верица повторно да застане на нозе, да се врати кај своето семејство и да ја продолжат својата животна приказна.